Прасињата на истокот нема кој да ги купи. Сточарите разочарани повеќе од кога и да е. Ниту овој Велигден нема да го поминат раат, зашто она што го нудат на пазарите, последниве денови си го враќаат дома во фармите. Донеме 18 прасиња, четири само дадеме. Свињи донесеме четири, четири ќе си ги вратиме по 100 денара. Нема купувачи, нема, не купуваат. Сиромаштија, нема народ пари, слабо купуваат. Купуваат маленки, ако имаш 2 илјадарке, 2,5, ќе продаеш, 3 илјадарке слабо, а маленко прасе не се исплати 2 илјадарке го продаваш, пошто што мајка оно те кошта 2000. И не се исплати, а луѓе немаат пари да е маленко. Она пак што ќе се продаде оди за џабе пари, зашто посакуваната цена за килограм жива мера никако да стигне. Цена за нигде, бе. 2 илјадарке прасе, 2,5 е. Колку треба да биде минимално за да се исплати реално? Минимално. 150, 160. А сега е? Сега 120, 110, 120. Оваа цена е поразителна зашто сточарите имаат големи трошоци околу одгледувањето, но и околу продавањето на прасињата. Платиш минџушки, пасош, баждар и на крај што ќе остане, пат, нема ништо. Ако продадеш десетина, 15, па нешто, ако продадеш три, четири, ништо нема. Нема ни за трошок, али што да правиш, мака, нема дете парче леб по што да живееш, мора нешто да се живее. Сиромаштија и ние сакаме убаво, ама нема. Сепак, колку ситуацијата и да е тешка, за некои прасињата се единствениот начин на егзистенција. Па од нив и да сакаат, тешко можат да се откажат. Ние од тоа едина егзистенција, живот ни одоја, три дечиња има и ние од тоа живееме, чуваме 20 маторици и прасиња, нешто тоа живееме. Па зависи од година, останува се од туј за туј. Слабо. Инаку во источниот регион се одгледуваат околу 34.000 свињи, од кои 19.000 се прасиња под 20 килограми.